Si otidov pesno stara, pesno nevina, si otidov bez žalenje. Za belata tagana izvorot si otidov, za nepostojanata ljubov na rekite, za grutka nebo od jagle si nevina, za nedostižnite, za najdalekite, si otidov pesno stara, pesno nevina, si otidov bez žalenje. A сега sklupčena do pragotna utrinata, jedna teška neizvesnost sedi i isto prašenje bez prekin povtoruva. Zar vredi ona, što misliš deka vredi? Zašto znam, sek je pritiv nekoga ke dojde esenta i rekite ke najdat ljubov što smiruva, koga ke se sretnat vo svojite morinja i nebo to ke uzre oplodeno od pesnata, na žitata, na lozijata, na maslinite. Samo belata taga na izvorot ke ostane ista, neizmeneta, kako večen kopneš za dalečinite. Vetrot nosi ubavo vreme, vilne jači vo nas. Vetrot nosi ubavo vreme. Ubavo to je ubavo i pominuva, ostanuva tagata. Ponekovaš ona ne obzema poleka, legnuva vo našite oči i gusto naplastena pogledot niko smračuva. Togaš nešto strašno, tegobno i bolno, nešto golemo i naše, nepojmljivo za drugite, ne izmačuva. No nekogaš tagata ne dokosnuva lesno kako trepetlika, kako izmaglina premrežena nad žuborljiva reka, preko je stojime zagledani, bezcelno i nemo. Togaš site predmete prilegaat na skazna. Pa veli me, nevozmožno, koliko je se ubavo. Vetrot vilne i jači. Vetrot nosi ubavo vreme. Telo to moje te moli, pronajdi spor, što liči na obično drvo, što liči na dlanki, jaglenosani i preroditeljski goli, što je kako čednost vo sekoje molinje prvo. Za takov spor telo to moje te moli, telo to moje te moli, pronajdi spor od koji štom so krike se reče, nesvesno krvta počnuva da boli, krvta što bara korito da teče. Za takov spor telo to moje te moli, pronajdi takov istinski spor, nalik na site mirni zarobenici, na onoj vetar, onoj razvigo što gi budi srnite vo našite zenici. Pronajdi takov istinski spor, pronajdi spor na rađanje.
на лелекање. Пронајди таков збор. И овој храм, затворен во својата древност и големо чекање, ќе ти се отвори покорно и сам. Пронајди збор на раѓање, на лелекање. Има долу тешка една крв. Од древноста чиниш останата. Не се ни надзира во врелите маглини на овој врв. Лежи проколната како лузна врз раната. Има долу една тешка крв. Има крв една. Има една крв густа како црна смола. Крв ненаситна и исконски жедна. Има една стара крв, црна и гола. Лежи она и рие како крт. Оди од прак до прак рие ни свеста, непогрешно и неизбежно, како смрт, ги исполнува сите празнини и места. Има долу тешка една крв. Една крв што секогаш вели: следи ме покорно, следи ме прв. Никогаш од мене не се дели. Има долу една страшна крв, пострашна и од заканата. Има долу една таква тешка крв, од древноста чиниш останата. Кога ти е најтешко, кога ти се чини дека гласот ти е крик, а погледот молење, загледај се, нурни се во водите сини, ај во таа свежина, во тоа шумолење, ќе сетиш со длабок стив сила и смирување. Погледот ќе блесне жив, жив од подмладување. Галебе мој, не слетувај на моите очи. На тие брегови откинати ниеден пристан нема. Зарони во сите длабочини, надлетай над сите височини и дај виделина да земам. Галебе мој, јас очи веќе немам. Не слетувај на моето срце. Галеба мој, срцето не е мое. Мини низ сите предели неминати, крај сите живи, непознати, загинати. Загледај во сите осамени, сите разделени, и сите ледени врвови, сите ливади зелени, и чуј, додека твоето крило над нив морно се вие, како немирно во нив моето срце бие. Не слетувај, галебе мој, врати се пак во јатото. Јас сум лодка, осудена на судир со непознатото. Те оградив со 9 градини крви, те затвори во 9 грла. Што бараш уште? Зошто ме прогонуваш, крви? Зошто закануваш со своето копито темно? Зошто не засито?
те оградив со 9 градини, 9 грла. Смири се, крви, слегни во своите темнини. На чие дно твојот црвен вепар одамна бара пештера за починка. Слези во своите темнини, крви, и не обцирај се. Нема потопло место од ова што ќе скроти. Од овие 9 градини што живеат од твоето зеленило. Од овие 9 грла што ја пеат пролетта на твоите песни. Слези во твоите темнини, крви, и не вели ми, слушај како татни од далечина. Слушај како татнат сите кории, идат коњи по пат од звезди и месечина, идат коњи дории, идат коњи да ме прегазат, идат ке ме прегазат. Но јас ке ги ритнам со копитото, ке ги ритнам право сред чело, да ме паметат, да ме прикажуваат. Патував долго, патував цела вечност, од мене до твојата небиднина. Низ пожари патував, низ урнатени, низ пепелишта, по жега, по суша, по невиделина. Се хранев со лебот на твојата убавина. Пиев од грлото на твојата песна. Не гледај ги овие црни субодолици, што го параат моето лице. Ми ги подари лицето на земјата. Не гледај ги овие нерамнини врз плеките. Ми ги донесе умората на ридието. Погледај во овие раце. 2 окна, 2 реки, темно чекање. Погледај во овие дланки. 2 полиња, 2 суши, глуво лелекање. Се случи тоа една ноќ. Вистинито и невистинито. Наликна старинска приказна, закопана длабоко во свеста. Ти дојде и ме однесе како глува поплава, како матица од подземни места. И сега, сам, пред овој рит од болка и човештина, на патиштата што не ги знам, савивам раскинат од глад и пцости. Ти дојде како црна вода на болештина, со која се болува довек од сите проклетства и злости. Кој тоа невидлив во мене седи и пали таен оган, кој го руши на крвта зидот, кој ми го краде слухот, кој одзема видот, кој пласт врз плас ја неуморно реди, кој тоа невидлив во мене седи. Стебло што самееш на ридот, маково ровка земја, кој ти ги даде моите очи што зреат во сонот на твоите лисја. Погледу зелен, зелено вишнење, кој не осуди на исто бдење. Стебло што самееш на ридот, маково ровка земја. Откаде твоите длабини во мене? Откаде ти во мојата крв? Кој ги избриша со рака лесна сите далечини, сите близини? Кој ни ја досуди таа небиднина, да бидам стебло, да бидеш песна? Откаде во тебе мојата крв? Патував долго, патував
цела вечност. Тука е тој оган, под овие улави води, под овој бигор и зло самото што се плоди, под овие води тешки и зрели, три мегница црна што ги дели, под овој венец од сончеви глави, под оваа далга со карпи што се дави. Тука е тој оган, под оваа кожа, под овие три мегници, овие три ножа. Копај, ископај го, од вруток до уток, од крст до крст, од подземнина до изземнина, од брат до тат. Копај, ископај го. И ќе го ископаш ти некогаш тука. Еве го сраснат со прастара бука. Меѓу три стебла се ниша во лулка. Ветар е црвен во секоја булка. Еве го, клекнат ко занесен голтар. Својот збор го длаби во резба за олтар. Во себе копај, под својата кожа, под трите лузни, под трите ножа. Копај, ископај го. Од целишта до пепелишта, од боска до коска, од белек до лелек. Копај, ископај го. Не ќе го ископаш никогаш ни со грабежи диви, ни мртвите се мртви, ни живите живи. Крстот им беше лесен, пепелта не им е лесна. Мртвите ќе умрат тогаш кога и нивната песна. Не им е тежок гробот мртвите кај што лежат. Песните што ги пеат на живите им тежат. Не ќе го ископаш огнот, ни да векуваш тука. Тоа е тој светец од икона што пука. Тоа е тој камен на сите мртви зглавје, да трпе за звездената болест и здравје. Тоа е таа магија, да крв чуда што прави, што лекува од рани и што си минја глави. Под своите лузни копај, под ножот што те служи. Огнот е во твоите очи пожар од бунт на ружи. Копај, ископај го. Својата последна клетва реките ќе ја речат и ќе секнат, ќе престанат да течат. Небото ќе се сруши, ќе се стркалат планините, ќе завладеат суши, ќе се измешаат звезди, зверови, отрови и ниви и нема да се знае повеќе ни кои се мртви, ни кои се живи. Копај, ископај го. Додека под себе копаш, над тебе тој ќе се јави и една мртва глава нарамо ќе ти стави. Огнот низ краишта тајни заслепен ке те носи и нема да се прашаш каде си, кој си, што си. Овде е, во овој корен, во овој молк што свети и нема својата светлина никогаш да ја сети. Тој на секое дрво, со секој мртов виси. Тоа сме ние, тоа сум јас. И тоа си ти. И кога таков личи на глас што сам се гаси, од некоја вишина губа повторно ќе ти се гласи. Во себе копај, под својата кожа, под црното сонце на трите ножа. Крстот ни е лесен, пепелта не ни е лесна. Мртвите ќе умрат со нас и со нашата песна. 3 дена на рацете носевме збрана,
со тага и болка во погледот срчен, и секоја капка од твојата рана, ко крвава жар ми капеше в срце. Другарите беа и морни и гладни, со згорени грла и свиени плеки, со та бол се впија в твоите очи ладни и жалеоти веќе пламнат веќе. Но јас знаев оти пак ќе вивнат жарој, и борците под нив ќе цветат и раснат, студените утра ќе греат ко сонце и никогаш нема да стивнат и згаснат. Последната вечер в планинското село, кај борците беа во дрипават дреа, со пликови жешки на стапалки тешки и смрштени чела, загасени, мразни, ко нивните пушки укочени празни, и нечујно, глуво ко здушена река се точеше шепот од уво до уво. Утре, друже, зори, страшен бој не чека, а ние сме малку сал неколку души. И кога ко игла ти прободе уши, ти растресе снага и размолска тага, со лунени очи широки и волни, ги расече в ноќта здивените молни. Ко тогаш, о другар, ко помниш, смрзнатата вечерна пролета рана, кај нашата младост и првата радост ја косеше луто куршумната слана, а ти чело збрчка, ко тигрица рипна и летна во ноќта крвава и црна, со своите очи што ригаа пламен, ги растопи часкум челичните зрна. И после в последната вечер, јас неќам да мислам што потаму стана. Цел помнам, те изви крвавата рана, прошталниот шепот и замразна в усни, но гореа очи под вегите густи. Со нивниот пламен и со клетва света, на заседа тргнав сред мојата чета. А утринта, кога зрив челан испраши, ти не беше веќе вредовите наши, но скипеа борци со одмазда жолчна. И видов, кога бојот почна, развихреа сите со твојата сила, ко ерени брзи и лесни ко птица. А твоите очи се искреа гневно на нивните потни, распалени лица. 3 дена на рацете носевме збрана, со тага и болка во погледот срчен, а секоја капка од твојата рана, ко крвава жар ми капеше в срце.